Поради двегодишен колапс со вода за пиење во селото Звегор, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ денес поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство во Делчево против непознат сторител. Пред некој ден јас како претставник на нашата советничка група имавме состанок во село Звегор, на кој што помеѓу другото се договоривме како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ да поднесеме пријава до Основното јавно обвинителство во Делчево, се со цел да се истражат причините и причинителите за вака настанатата ситуација. Значи, ние како советничка група денеска, значи, на 28.7., ево архивирано до Основното јавно обвинителство, поднесовме кривична пријава против непознат сторител, кој што е кotizno усогласена со правници и е усогласена со информации од жителите на самото село. Пријавата доаѓа по голем број обиди состојбата со водоснабдување во селото да се нормализира, односно во функција да се стави новиот водовод, кој е швајцарска донација, а зад кој застана општина Делчево. Освен поради ова, советничката група се сомнева дека има елементи на несовесно работење, но и криминал, потврдуваат извори за ТВ Стар.